Повеќе канти за отпадоци, нови автобуси, повеќе зеленило и паркови, Луна парк за најмалите, спортски игралишта. На скопјани им недостига чиста метропола со среден јавен превоз, каде ќе можат да живеат подобро, онака како што се живее во подалеку поразвиените земји. Граѓаните оптимисти дека по локалните избори главниот град повторно ќе се врати во нормала и ќе се решат најгорчливите проблеми со нехигиената и хаотичниот сообраќај во градот. Хигиената да се подобри. Користам помагало за одење и гледам дека тротоарите не се прилагодени за одење пешки. Хигиената, јавниот превоз, можеби повеќе игралишта за мали дечиња во паркот. Прво е чистотата, јавниот превоз. Дел од граѓаните разочарани од актуелната градоначалничка, велат спие во зимски сон, а градот наликува на змијарник, со неискосени тревина секаде. Децата да има каде да си уживаат слободно, си посакаа самите. Денеска во градскиот парк со нивните наставнички уживаа во убавото време. Да го исчисти градот, да го среди зеленилово, тука у парков, еве, гледате колку има трева. На градоначалничката не ѝ текнува да прошета, ваљда уште во некој зимски сон. И ништо, поише канти за отпадоци, поише клупи, конкретно за паркот и да се врати животот во Скопје, зашто е многу, многу паднат. Обнови градот, бидејќи стварно е за никаде, има сегде ѓубриња. Да, се согласувам. Навистина и на сегде се фрла отпадоци. Повеќе канти, повеќе нешто. Да, и да се внимава, на пример, на нашиве паркови, бидејќи стварно се за никаде. И посебно нашата градоначалничка, што моментално имаме, ништо нема направено и очекуваме нов градоначалник кој ќе може тоа да го смени. Па, прво сообраќајот, друго хигиената. Актуелната градоначалничка вети пет мегапаркови во општините Аеродром, Ѓорче Петров, Чаер, Газибаба и Кисела Вода, нови еколошки автобуси, како и бесплатен јавен превоз, но граѓаните го добија обратното, останаа на улица, а возачите без плата. Исто така, нема ниту траг од најдобриот, како што таа го најавуваше, Луна парк на Балканот, но и од новите пет булевари. Листата со ветувања на Даниела Арсовска е долга, но страните на реализација останаа неиспишани. Се бројат месеците до локалните избори. Скопјани сѐ уште имаат надеж за подобро и поквалитетно Скопје и бараат што поскоро да се решат проблемите со кои секојдневно се соочуваат.